Show. Јас сум Калина Николовска, доаѓам од Македонија, Скопје. А шта би да пеаш? Ти одлазиш, ја остајам. Нова атмосфера, нови луѓе, различен јазик, така да тоа ми беше, да видам како е тука. Баш ме нервираш за тим сапом твоим, само ја ги да све, ма није фер, ти одлазиш, ја остајам. Увек иста прича, после сваке сваќе не станеш. Не будете дан или два, па се онда покаеш. Јас се гледам во кругото на музичарите. Јас свирам виолина, клавир, јам пратечи вокали. И повеќе сум за реп, така да тука сум, не се гледам на друго место. Поела те трема, а? Не, али не могу да певам до напаши. Али волиш да репуеш? А, да, имам више едно песмо и сад имам још едно могу... Па дај тоа да чуемо. Више ми делуеш као оно неки хип-хоп, него ти одлазиш и имам едно песмо, сам извадила сад у октомври. То, дај тоа. Превише размишляш, опусти се, бре, дај нам, бре, себе, бре, опусти се. Не паѓам на колена, сакаш борба голема. Ајде. Целта ни е победа, авионот само што полета. Мајки сози ронат, соништата им тонат. Цел град нека зборат, сестри спремни да се борат. Живото на децата станува лош. Еј. Детска насмевка топка во кош. Еј. Криминал, дрога, кражби, власта е бош. Нема да се деси да имат страф од нош. Добро. Кул. Свакако зашто би обшто избрал MC, овој шта се да ти одлазиш и ја остан када репуеш овако добро, да. Овај да, мислим да ти погрешен избор песме, да нешто што као ми се чини да назирем у твојој природи е занимљивије него да. Одабир песме. IDJ Show.